Сега сум сам во својата соба и затоа ви пишувам. Не, ова не ви го кажувам јас. Ова е стих од една песна на поетот Ацо Караманов, во чија чест се одржува поетската манифестација за деца и млади „Пролет на сребрените соништа“. Јас сум Филип Димковски, се заблагодарувам за поканата за учество на оваа манифестација, што годинава, со оглед на ситуацијата, се одржува онлајн. И, нели, во многу нешта оваа година е вообичаена, па така и поетската манифестација со наслов „Пролет на сребрените соништа“ се одржува наесен. Но тоа не треба да не чуди, затоа што писателот Албер Ками кажал дека секоја есен е втора пролет, затоа што секој лист е цвет. Јас денес сакам да ви прочитам една песна од мојата книга „Заедно да растеме“, која досега, ете, во Радовиш не сме ја представиле, иако ширум патуваше низ целиот регион. Песната се вика „Милица и Јанко“. Јас многу ретко ја читам на промоциите и затоа одбрав токму вам да ви ја прочитам. „Милица и Јанко“. Во паркот над рекичката, кај водите што бликнале, едно спроти друго, две дрвца си никнале. Едното дрвце тенка брезичка, другото извишено дапче, крадешкум се поздравувале, го видело тоа едно жапче. Во водата дрвцата се огледале и погледи си изгубиле. Двете дрвца се засакале, едно во друго се влюбиле. И секој ден гранчиња си подавале, едно кон друго се наведнувале, без да трепнат, без да шушнат, сакале да се допрат, да се гушнат. Снешка на дрвцата имиња им даде. И девојчето сето во радост блика. Брезата витка нека биде Милица, а дабот вишен Јанко да се вика. Времињата течеле, се промениле, за двете дрвца останале спомените. Снешка сега е Снежана, одамна не е веќе дете, но се сеќава на дрвјата во паркот, ете. Со керка си срна пред да падне мракот, се држат за рака и шетаат низ паркот. Снежана се стрчува кон две дрвја, оди кон нив како да ја повикуваат, двете дрвја на Милица и Јанко и наликуваат. Тоа се тие, милите, сега пораснати, сѐ уште зелени, но не се веќе млади. Стеблата дебели гранки им се сплетиле, така навалени, вечна љубов си ветиле. Мамо, мамо, дрвјата високи толку се искривиле, ќе се потопат и ќе паднат во водата ладна. Не грижи се, дете мое. Во љубовта сѐ си има свое. Тие од љубов се навалиле и љубовта ги држи. Не им пречи студот што ги лади, ни сонцето што ги пржи. Мајката и ќерката од паркот си одат, дрвјата со шумолење ги испраќаат. Срна се прашува дали и луѓето како дрвјата знаат да сакаат. Ги очекувам вашите коментари за оваа песна и вашите мислења кои ми се особено значење, затоа што кога нешто се пишува, се пишува за тоа да биде споделено и да биде прочитано. Уште еднаш ви се заблагодарувам за вниманието, посакувам успешна манифестација и дај Боже следната година сѐ ова да ни се случува во живо, за да можеме и ние како Милица и Јанко да се гушнеме, да се сакаме, да се погледнеме очи во очи, да се видиме и да се дружиме на вистински начин, со жив контакт, да ги споделиме нашите стихови и да продолжиме со радост да твориме и да правиме убави дела. Ве сака Филип Димковски.